Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио Детройт. Јас сум Небојша Карапеовски и еве што ви одбрав за денес. Ни треба национален консензус за границите од Европската Унија. Никој не смее да не турка да расправаме за идентитетски прашања, вели председателката Гордана Силјановска-Давкова. Побрз премин на границите и засилена трговија преку зелени ленти. Македонија прави уште еден конкретен чекор кон Европската Унија. Во фокус срцевите болести, најсмртоносните кај нас. Позитивната листа ќе се прошири 3 пати во 2026 година. Здруженијето на новинари на Македонија ги повикува партиите да не се препукуваат преку грбот на новинарите. Со објавата на СДСМ против Геровски на навредлив, омаловажувачки и деградирачки начин се таргетира новинар. По 3 години затвор наместо по година и пол за пожарот во модуларната болница во Тетово. Апелација Гостивар ги зголеми казните за двајцата директори. Посмртнината зголемена на 40.000 денари, одлука на фондот поради поскапените погребни услуги. Ќе сведочат родители на загинатите во Пулс. Продолжува судењето за пожарот во Кочани. А на самиот почеток да ја чуеме и следната вест. Со 3 странски компании кои пројавиле интерес за инвестиции и отворење на фабрики во Македонија завршени се преговорите, а станува збор за капацитети за автомобилската, потоа индустријата на високи технологии и фармацевската индустрија, потврди председателот на владата Христијан Мицковски. Веќе 3 се завршени со преговори и потврдени. Донесена е одлука во вредност од отприлика 110 до 120 милиони евра во првата фаза, со отприлика 1500 вработувања кога ќе го достигнат полниот капацитет, посочи Мицковски во одговор на прашање. Македонскиот премиер истакна дека се преговара со уште 10 странски инвеститори. Преговараме со уште 10, дел во енергетиката, дел во индустријата на високи технологии, дел во автомобилската индустрија. Цениме дека тие ќе додадат вредност во економијата на државата, подлече премиерот Мицковски, кој присуствуваше на промоција на 120 нови полициски возила во Министерството за внатрешни работи. Sestri Makedonci. Durot iskona, narod izmačen, sekade po svetот rasen. Crna temenina mi go pokrila, samo jasno sonce ke ja rastena. Crna temenina mi go pokrila, samo jasno sonce ke ja rastera. Sonce to naše nadaleku gre, ej od večni vekovi. Sonce to otkud leš, slonaske žive, braća, sestri Makedonci.
Македонци. Сонцето откуд леш вечно ке живе, браќа, сестри, македонци. Председателката Гордана Силјановска-Давкова вели дека националниот консензус на кој повика во годишното обраќање во собранието треба да се изгради околу гаранциите дека нема нови условувања во процесот на евроинтеграциите. Консензус треба да има околу тоа дека не смее да има двојни стандарди за членство во Европската Унија. Консензус треба да има околу тоа дека ние сме рекордер по уставни измени на барање на Европската Унија. Дури и името го сменивме без да постои консензус, но не добивме ниту почеток на преговори. Консензус треба да има за тоа дека ако се повикуваме на принципи, тие треба да важат за сите. Ако Советот на Европа формирал суд за човекови права, пресудите треба да се спроведуваат, рече председателката Силјановска-Давкова во гостување на телевизија Канал 5. Мораме, потенцираше таа, еднаш да добиеме гаранција дека нема никој да не турка да се расправаме за идентитетски прашања, бидејќи тоа е темелна вредност на Европската Унија. Националниот консензус треба да се изгради преку гаранциите. Мора да имаме некакви гаранции и има многу варијанти за гаранции. Не е точно дека не сме разговарале. Сме разговарале. Не е само трет протокол, може со измена на протоколот, може со измена на заклучоците. Нашиот преседан не е битен само за нас, туку и за сите други кандидати за членство во Европската Унија, нагласи Силјановска-Давкова. Таа посочи дека високи европски представници рекле дека се потребни гаранции и оти ветото треба да се урне. Силјановска-Давкова оцени дека тоа што го прифатила поранешната влада и тоа што го внела во преговарачката рамка и во заклучоците е спротивно на самите принципи и вредности на Европската Унија. Според председателката, која било членка на Европската Унија може да покрене постапка против Бугарија, како што вели, за кршење на основните принципи и вредности. Може, дополни и 1/3 од пратениците, а може и комисијата. Има механизми. Кога ги читате извештаите и кога ги гледате евалуациите, вие гледате дека ние за зелената агенда сме вреднувани исто како и Молдавија, но таа добива средства, а ние не. Мора Европската Унија да најде решение да не држи во кондиција, бидејќи не зборуваме само за помоќ на ЕУ во нестабилна и известна мултиполарна сцена. Зборуваме, тоа не се мои зборови, на ЕУ лидерите се, за отпорност кон можни влијанија и за нешто што е многу важно – гаранции, значи безбедносните дилеми остануваат. Еве гледаме, дури и бегалските кризи може повторно да се појават на сцена. Решение Европската Унија, ако сака, може да најде, а ние и предочуваме. Зошто не сака? Затоа што е практична, прагматична и затоа што некој се согласил. Доколку тие што предлагаат резолуции слично, поинаку мислеле и го преточиле ова што го зборувам јас, тогаш во предвид ќе го зеле и оние што одлучувале. Ама тие ги убедувале дека ова е сосема добро решение и да се сетиме, тогаш ни велеа уште ова и готово е. Ние ги почнуваме преговорите, нагласи Силјановска-Давкова.
и силно грмнете. Сега песна од срце да се запее. Нека прие, нека гори, дур не осамне. Може ноќва последна ќе ни остане. Ајде сега станете сите на нозе. Ритамот македонски да ме подкрене. Девојки со колкови само мешајте. Се до капка последна да се испие. Сега станете сите на нозе. Ритамот македонски да ме подкрене. Девојки со колкови само мешајте. Се до капка последна да се испие. Ајде сега станете сите на нозе. Македонски да ме подкрене. Девојки со колкови само мешајте. Се до капка последна да се испие. Маркетинг. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Маркетинг. Најмалку 60% покачена плата ќе имаат наставниците за 4 години. Со договорот што владата го потпиша со СОНК се дефинирани покачувањата за секоја од 4 години, изјави министерката за образование и наука Весна Јаневска на собраниска седница посветена на пратенички прашања.
Пратеничката Драгана Бојковска постави прашање за платите на наставниците, упатено до премиерот Христијан Мицковски, кој одговорот и го препушти на ресорната министерка. Како што рече таа, во договорот децидно се напишани процентите и оти во првата година просветните работници би добиле 12% покачување, во втората и третата година 7,5 до 10% и последната 10 до 12% покачување. Државата и натаму ќе води сметка за наставниците, тие се исклучително важни. Доколку така како што предвидува оваа влада, економијата се придвижува нагоре, овие проценти секогаш може да се зголемат, без оглед на тоа што ние сме го подпишале. Ова е минимумот кој тие ќе го добијат, доколку буџетот дозволува, секогаш може да добијат повеќе од овој минимум, истакна Јаневска. Министерката посочи дека наставниците имаат и разни додатоци на платата загарантирани со колективниот договор и дека за таа цел се распишани конкурси за унапредување во ментор, за советник, имаат додаток за класен раководител, додаток за работа во рурални средини и така натаму. Од доаѓањето на оваа влада до сега се вложени 700.000 евра за едукација на наставниците и продолжуваме понатаму со нивно образование и тренинзи на разни теми. Државата води сметка како наставниците да имаат поголеми примања. Сега имаат можност и на други начини да се ја зголема платата, истакна министерката. Ајда, ојме јано, ајда, ојме, ајда, ојме јано, горниот борој, ајда, ојме јано, горниот борој, горниот борој, јано, горниот борој, горниот борој, јано, чаршијата, горниот борој, јано,
прилегат. Јас да те гледам, Јано, дал ти прилегат. Да си пукнат, Јано, да си пукнат, да си пукнат, Јано, душманите и моите, Јано, и твоите. Те ги Јано, мори бела, Јано, те ги Јано, мори бела, Јано, оф, Јано, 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 те ги бела, Јано, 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 мори пуста, Јано. Апелацијскиот суд Гостивар соопшти дека се преиначени одлуките на Основниот суд Тетово за осудените лица во судскиот процес поврзан со пожарот во Тетовската модуларна болница од 2021 година, во кој животите ги загубија 14 луѓе. Двајцата осудени директори наместо по година и половина добија по 3 години затвор, а правното лице Клиничка болница доби зголемување парична казна од 1.300.000 денари. Судиите на повисокиот суд одлуката ја донеле на 26 ноември 2025 година, при што се одбиени жалбите на осудените директори Флорин Бесими и Артан Етеми, а уважени се жалбите на Основното јавно обвинителство Тетово. Судот пресудата ја преиначи во делот на одлуката за кривична санкција и во делот на одлуката за имотно поварување, така што обвинетите Флорин Бесими и Артан Етеми, кои со првостепена пресуда се огласени за виновни за кривично дело, тешки дела против општата сигурност, а обвинетото правно лице јавна здравствена установа Клинички центар Тетово, кое со првостепената пресуда е огласено за виновно за кривично дело, предизвикување општа опасност, го осуди на парична казна во износ од 1.300.000 денари, соопштува Апелацијскиот суд Гостивар. По пожарот во 2021 година и поднесениот обвинителен акт во декември 2022 година, Основниот суд Тетово почна процес кој заврши во јуни 2023 година, кога директорите ги осуди на условна казна затвор, но Апелацијскиот суд потоа одлучи да има повторно судење. Второто повторно судење заврши во мај 2025 година, кога Тетовскиот суд им пресуди по 1 година и 6 месеци затворска казна за двајцата директори на Клиничката болница.
peam jaz osio glas o vas, kade i da pridete, da prenesam jaz toplina so pesna makedonska. Ajde na oro veselo, momci makedonci, idemo mi naši ubavi, lični nasmejani, samo nije znaele da se veselime, so pesna naša ljubava, baš makedonska. Ajde na oro veselo, momci makedonci, idemo mi naši ubavi, lični nasmejani, samo nije znaele da se veselime, so pesna naša ljubava, večna makedonska. Сдруженијето на новинарите на Македонија упати допис до политичката партија Социјалдемократски сојуз на Македонија по повод нивната јавна објава на социјалните мрежи со наслов "Фрлјо, последната линија на одбрана на ВМРО", во која на навредлив, омаловажувачки и деградирачки начин се таргетира новинар. Сдруженијето на новинари на Македонија изрази сериозна загриженост дека ваквиот тип на комуникација од страна на политичките партии е неприфатлив во демократско општество, ја подкопува довербата во медиумите и создава атмосфера на стигматизација и притисок врз новинарската професија. Особено е проблематично кога овие објави доаѓаат од партии со значајно влијание во јавниот простор, бидејќи можат да поттикнат онлайн напади, говор на омраза и небезбедна средина за новинарите. Во дописот подсетуваме дека евентуални забелешки за работата на новинарите треба да се изразуваат преку постојните механизми за саморегулација, како што се Советот за етика на медиумите и Советот на честа при Сдруженијето на новинари на Македонија, а не преку јавни дискредитации. Дополнително до Социјалдемократскиот сојуз на Македонија беше посочено и на обврската согласно сопствениот статут за целосно почитување на човековото достоинство, права и слободи. Сдруженијето на новинари на Македонија апелира до политичките партии своите битки и политички препукувања да се ги водат меѓусебно, а не на грбот на новинарите. Исто така бараме да се покаже одговорност во јавната комуникација, да се воздржат од навреди и омаловажувања и да го почитуваат интегритетот на новинарите и медиумските работници како предуслов за слободен, плуралистички и демократски јавен простор. Sinoј kada дојдов од Гурбеџанам, zmiја ми влезе в пазува. Подајана жено Катараџанум, да ми извадиш zmiјата.
мажу, без тебе ке си останам, без рака не останувам, мажу, без тебе ке си останам. Sestro rakata džanu, da mi izvadiš zmijaka. Bez raka ne ostanuvam, bratu, bez tebe ke si ostanam. Da mi izvadiš zmijaka, bez race ke si ostanam, sinko, bez tebe ne ostanuvam. Со завршни зборови на одбраната на собственикот на Агенцијата за обезбедување Рубикон Александар Нацев во судница во Кривичниот суд во Идризово ќе продолжи судењето за катастрофалниот пожар во дискотеката Пулс во Кочани, што се случи на 16 март 2025 година, во кој загинаа 63 луѓе, меѓу кои 6 малолетни, а над 210 беа повредени, од кои 156 потешко. Нацев е последниот обвинет од вкупно 35 физички лица. Обвинителниот акт против него со одлука на судот на првото рочиште беше споен со обвинението против останатите 34 физички лица и трите правни лица МММ Кафе, Венци Проект и Rubicon Security Solutions. На судењето ќе бидат додадени последните воведни зборови за Нацев и за две правни лица. Потоа ќе почне сослушувањето на сведоците. Прва ќе сведочи Марија Петрушевска, мајка на загинатиот Андреј. Потоа Габриела Наунова и Александар Наунов, родители на загинатите Надица Наунова, како и Ирена Минева. Обвинителот Борче Јанев предложи за рочиштето да се повика и сведокот Дејан Николов. Се очекува на судењето да сведочат 35 сведоци предложени од јавното обвинителство, плюс сведоците на одбраната. За пожарот што избувна од пиротехниката за време на концертот на групата ДНК им се суди на собственикот и на менаџерите на дискотеката, членови на обезбедувањето, проектанти, на градежни и пазарни инспектори. На обвинителната клупа се и тројца поранешни градоначалници на Кочани, 4 поранешни директори и 1 инспектор од Дирекцијата за заштита и спасување, како и 2 поранешни министри за економија и 5 службеници од Министерството за економија. Обвинението кое го застапуваат 15 обвинители, сите ги товари за тешки дела против општата сигурност, односно дека во периодот од 2012 до денот на пожарот пропуштиле да спроведат задолжителни мерки, надзори и контроли и на тој начин дошло до катастрофалните последици. Судскиот процес го води судиката Диана Груевска-Илиевска, а судењето се одвива под засилено полициско обезбедување.
Маркетинг. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши наручки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Ime
Позитивната листа на лекови во 2026 година ќе биде проширена во 3 наврати, при што фокусот ќе биде ставен на лековите за кардиоваскуларни заболувања. Ова го истакна генералниот директор на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски, нагласувајќи дека според нивните анализи, кардиоваскуларните заболувања се сериозно потценети, иако токму од нив произлегува најголемата смртност. Во однос на проширувањето на позитивната листа, Клековски им се извини на граѓаните затоа што и покрај најавите дека лекот против згручување на крвта, еноскрапин, еден од двата препарата, популарно познати како Клексан, ќе бидат достапни пред нова година. Тоа сепак нема да се случи. Како што појасни, одложувањето е поради технички причини, поради што во јануари во аптеките истовремено ќе бидат достапни еноскапарин и надропарин. Сакам да им се извинам на граѓаните. Најавивме дека 2 антикоагуланса ќе бидат додадени на позитивната листа овој месец, но поради технички проблеми тоа се одложува за јануари 2026 година. Нема да има последици за оние кои ги користат овие лекови во меѓувреме. Средствата ќе им бидат рефундирани се додека не бидат официјално ставени на позитивната листа. Потоа планираме да воведеме и таблетарен антикоагулант, со што овој сегмент ќе го осовремениме како што доликува на нашата земја. Тоа го очекувам во првите 4 месеци во 2026 година. Комисијата за позитивната листа веќе има одобрено низа лекови, но сакаме да ги согледаме и финансиските можности и воведувањето да биде постепено во текот на годината, изјави Клековски. Тој потсети дека во изминатите 15 години на позитивната листа бил додаден само еден лек, додека во последните 15 месеци биле вклучени 13 нови лекови. Тоа, како што рече, довело до зголемување на буџетот на позитивната листа за околу 5 милиони евра, иако конечните бројки се уште не се утврдени, бидејќи годината не е завршена. Наша цел е да ја зајакнеме контролата врз позитивната листа, за да можеме да преговараме за цените и да ги заштитиме осигурениците од дополнителни доплати и во тој правец ќе продолжиме и понатаму, додаде Клековски. za
Македонија прави уште еден конкретен чекор кон побрзо преминување на границите по ефикасна трговија и подлабока интеграција со Европската Унија. Во рамки на иницијативата ЕУ Западен Балкан зелени ленти, нови билатерални оперативни договори за царинска соработка ја зајакнуваат прекуграничната координација помеѓу Македонија, Албанија, Молдавија со Грција, Бугарија и Италија. Целта на овие договори е јасна и практична, да се намали времето на чекање на граничните премини, да се забрза движењето на стоки и да се поддржат бизнисите и регионалната трговија. Европската Унија ја поддржува оваа иницијатива и политички и финансиски. Со 54 милиони евра поддршка од Европската Унија се инвестира во 11 приоритетни гранични премини, со што се унапредуваат инфраструктурата, размената на податоци и управување со ризици. Овие инвестиции придонесуваат за модернизација на граничните процедури и за усогласување на нашата држава со европските стандарди, во согласност со ЕУ планот за раст и постепена интеграција во единствениот пазар на Европската Унија. Резултатите веќе се видливи на зелената лента Прешево-Табановце, која функционира по моделот One Stop and Go. Времето на чекање е значително намалено. Воедно првата зелена лента ЕУ Западен Балкан меѓу Македонија и Грција овозможува побрз проток на трговијата преку подобрена соработка, дигитална размена на податоци и насочени царински контроли. Преку конкретни мерки и реални резултати на терен, иницијативата Зелени ленти носи придобивки за граѓаните и компаниите, ја зајакнува економијата и ја потврдува европската перспектива на земјата. Што си бевне големото друштво, големото друштво, сите пијаници. Ајде што си бевне големото друштво, големото друштво, сите пијаници. Кој војник појде, кој затвор појде, кој граница фати, дома не се врати. Кој војник појде, кој затвор појде, кој граница фати, дома не се врати. Даде Господ да се собериме, да се собериме до луѓени мале. Ајде даде Господ да се собериме, да се собериме до луѓени мале. Прле ке печиме, вино ке пиеме, моме ке љубиме од 16 години. Прле ке печиме, вино ке пиеме,
16 години. Маркетинг, сонце од твоите руси коси. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасничко печење на паун. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг, кажи, облачеле бело, од кај идеш, што си невесело. Дал го виде моето родно место, дал ја слушна мајка ми што збори. Дал го виде моето родно место, дал ја слушна мајка ми што збори. Јас го видов твоето родно место и јас слушнав мајка ти што збори. Далеко е моето чедо мило, со тугинци туги лебделило. Далеко е моето чедо мило, со тугинци туги лебделило. Ти кажи, облачеле бело,
прегрна, да се грнам, мајка да прегрна. Посмртнината за пензионерите во Македонија се зголемува од 35 на 40.000 денари, одлучи управниот одбор на фондот на ПИОМ, со што семејствата на починатите корисници ќе добијат поголема финансиска поддршка во најтешките моменти. Одлуката е донесена поради значителното зголемување на трошоците за погребни услуги во земјава, а мерката е иницирана од регистрираната организација за солидарен фонд. Наместо досегашните 35, од сега ќе се исплаќаат 40.000 денари посмртнина. За да се обезбеди финансиска стабилност на солидарниот фонд, месечната задршка од пензионерите се зголемува од 140 на 150 денари. Како што информираше Станка Трајкова, член на управниот одбор на ПИОМ и председателка на Сојузот на Здруженија на пензионери на Македонија, ова минимално зголемување е неопходно за одржување на ликвидноста на фондот. Бројот на пензионери постојано расте, а зголемувањето од 10 денари на месечно ниво создава значителни дополнителни средства кои овозможуваат навремена и сигурна исплата, посочи Трајкова. Зголемувањето на посмртнината за 5.000 денари институциите настојуваат да го ублажат социјалниот притисок врз пензионерите и нивните семејства во услови на продолжена економска неизвестност и раст на животните трошоци. Ти ме знаеш, чашо златна, друшкена и верна. Само ти го памтиш, срчо мила, моето минато. Со тебе сум толку многу испил, некогаш и поднапил. Со тебе до часот пишан суден, ке сум катаден. Свршени уморни, се уште сме заедно. Жали ме за спомени, чашо од давнини. Двајцата истрошени и во песна стопени. Плачеме и пеме, чашо од убавини. Те прашат, чашо златна, нема онеми. Никому ни збор да не си рекла, колку си со мене. Ако мене пак ме праша, чашо, зошто сум со тебе? Нека биде тајна што ќе гори вечно во мене. Свршени умор
Vesna stopeni, plačeme i peme, čašo od ubavini. Dragini ostavija, vino to i pesnite, ama ubavinite, čašo večno te i pamtime. Dragini ostavija, vino to i pesnite, ama ubavinite, čašo večno te i pamtime. Тоа би било се, почитувани, во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. За самиот крај, во катчето за најмладите, да ја чуеме приказната Принцот Аргелуш. Ви посакувам пријатен ден. Си бил некогаш еден цар и си имал 2 сина. Постариот, Аргелуш, бил толку убав, така што неговиот татко го држал во посебен замок и не го пуштал да излезе надвор за случајно да не го дувне некое ветре, па тој да се разболе. Во замокот принцот ги имал сите угодности. Имал голема послуга, а кралот секојдневно го посетувал и се забавувал со него. Но сепак на Аргелуш животот му станал здодевен и постојано мечтаел за слобода. Еден ден во кралската градина израснала убава јаболкница, која наутро имала златни цутови, а навечер се појавувале златни плодови. Шетајки низ градината, кралот многу и се восхитувал на јаболкницата, та решил да ги повика сите големи кнезови во земјата за да им ги покаже тие чудни плодови. А за да не исчезнат јаболката, како што вообичаено се случувало во текот на ноќта, поставил стража крај јаболкницата. Иако стражарите постојано ја надгледувале јаболкницата, никој не знаел како тоа во текот на ноќта јаболките исчезнувале. Но следното утро повторно се појавиле златните цутови, а приквечер повторно златни јаболка. Кралот наредил таа ноќ да се постави двојно повеќе стража, но јаболката сепак исчезнале. Истото се случило и третата ноќ. Бидејќи не знал што значи тоа, кралот наредил да повикаат еден прочуен волшебник. Тој дошол во дворецот и рекол: "Би ви кажал, ваше величество, но се плашам за својот живот." Кралот бил упорен, па волшебникот на крајот му одговорил: "Само твојот син, Аргелуш, може да ги зачува јаболката." Кралот се налутил и извикал: "Никак, Вецеден, ти сакаш мојот син да загине, но знај дека пред тоа ќе загинеш ти." И така кралот наредил да го убијат волшебникот. Помалиот син, кој бил избувлив, та затоа кралот и не го сакал, изразил желба да ја чува јаболкницата, а кралот му го дозволил тоа. Но кога повторно исчезнале јаболката, тој сето тоа му го раскажал на својот постар брат Аргелуш. Кога кралот отишол да го посети Аргелуш, му се видело оти тој е многу тажен. Го прашал зошто е тажен, а Аргелуш му рекол: "Сонував дека имаме чудесна јаболкница во нашата градина и оти само јас можам да ги зачувам плодовите од неа." Тогаш го замолил татка си да му дозволи да ја чува јаболкницата. Отпрвин татко му не сакал ни да чуе, па дури кога Аргелуш почнал да се заканува дека ќе се самоубие, тој нерадо му дозволил. Аргелуш наредил да му наместат кревет под волшебната јаболкница и зел само еден од своите слуги. Тогаш си легнал в кревет, но за да не заспие, читал разни книги. Околу полноќ долетале 7 лебеди и се спуштиле на јаболкницата. Кога го видел тоа, Аргелуш ја протегнал раката во височината и дофатил еден лебед, кој во тој миг се претворил во убава девојка. Останатите 6 лебеди се спуштиле на земја и исто така се претвориле во убави девојки. Првата што тој ја дофатил била маѓепсана принцеза, а другите пак биле нејзини слугинки.
Аргелуш многу се израдувал што принцезата зборувала со него љубезно, а потоа го замолила да помине уште 3 ноќи тука под јаболкницата, зашто само на тој начин можела да се спаси од магијата. Но во исто време таа го предупредувала дека тој не смее да заспие. Штом почнало да се зазорува, девојките повторно се претвориле во лебеди и одлетале, а таа ноќ јаболката останале на дрвото. Кралот бил многу среќен поради тоа и не дозволил да ги берат. Но Аргелуш не му кажал ништо на татка си за девојките, а на својот слуга, кого го сметал за најверен, му наредил да молчи. Токму тој слуга на Аргелуш се познавал со некоја девојка која била ќерка на една голема волшебница, па и раскажал се во доверба. Таа пак и раскажала на својата мајка, а мајката му наредила на слугата да молчи и му дала кожно кесе, па му рекла: кога ќе легне твојот господар, подотвори го кесево и тој веднаш ќе заспие, а кога ќе одлетаат лебедите, намачкај му ги очите со маста од ова тегличе и тој ќе се разбуди. Следната ноќ Аргелуш бдеел, но кога неверниот слуга го отворил кесето зад неговиот грб, тој заспал како заклан. Лебедите долетале и се претвориле во девојки, а принцесата почнала да го тресе Аргелуш. Му наредила на слугата да го разбуди, но напразно не можеле да го разбудат. Кога почнало да се разденува, принцезата му наредила на слугата да му пренесе на неговиот господар следната ноќ да биде предпазлив. Тогаш девојките се претвориле во лебеди и одлетале. Во тој момент слугата му ги намачкал очите на својот господар со маста. Кога тој се разбудил, неговиот слуга му раскажал за девојките и за она што му го порачала принцезата. Принцот многу се налутил и му наредил на слугата да молчи за се што се случило. Слугата повторно и се доверил на девојката, а таа на мајка си, која го посоветувала да постапи исто како и претходната ноќ. Следната ноќ Аргелуш цело време се обидувал да не заспие, но неверниот слуга испуштил малку ветре од кесето и неговиот господар повторно заспал. Тогаш долетале лебедите, се претвориле во девојки и повторно почнале да го тресат принцот. Дури и го кренале од креветот и го шетале, но ништо не помагало. Принцесата уште еднаш му рекла на слугата да му порача на принцот да не заспива ако сака да ја ослободи. Кога Аргелуш се разбудил, слугата му раскажал се, но не му кажал за волшебницата и за кесето. Аргелуш цел ден се трудел да заспие, за да не му се приспие во текот на ноќта, но залудно. Повторно заспал, а кога девојките не можеле да го разбудат, му рекле на слугата да му порача на неговиот господар дека тој повеќе никогаш нема да ги види, зашто ќе мораат да заминат на пат во далечните краишта. Ако Аргелуш посака да ја дознае причината, тогаш ќе требало да го премести мечот што виси над неговиот кревет во замокот, од еден на друг клин, па тој ќе му каже: а ако сака да ме бара, тогаш кажи му дека до изгреј сонце во црниот град ќе мораме да го завршиме нашето патување. Кутриот Аргелуш пошол во својот замок, а бидејќи слугата му кажал што му порачале девојките, тој го преместил мечот од еден клин на друг. Мечот веднаш се помрднал и покажал кон неверниот слуга. Кога го видел тоа, Аргелуш го грабнал мечот и му ја отсекол главата на слугата. Тогаш му раскажал на татка си за предавството и го замолил да му даде дозвола да ја пронајде својата сакана. Кралот најпрво го одбил, но кога видел дека неговиот син почнал да венее од тага, го пуштил, му дал слуги, коњи и пари за да ја исполни својата желба. И така Аргелуш тргнал на пат. Поминал низ многу далечни земји и на крајот ги потрошил сите пари. Тогаш ги продал коњите и кочијата, па ги пратил слугите дома и сам го продолжил патот. Тој бил гладен.
Еден ден стасал во некоја шума каде сретнал 3 момчиња што се тепале. Тој пришол до нив и откако им кажал дека е принц, ги прашал зошто се расправаат. Момчињата му одговориле: ние сме тројца браќа, а татко ни го остави само ова што го гледаш пред тебе: столче, камшик, седло и конј. И ние не можеме да се спогодиме околу поделбата, зашто сите овие работи можат да ги користи само еден од нас. Оној што ќе го стави седлото на конјот, ќе седне на него и ќе удри со камшикот велејки: сакам да бидам таму и таму, та веднаш ќе биде како што ќе посака. А оној пак што ќе удри во столчето, конјот заедно со седлото и камшикот мора да се вратат кај него. Ете затоа се караме. Може би ти ќе можеш да ни пресудиш. Принцот извесно време шетал со нив, па им рекол: ги гледате ли оние брекчиња во далечината? Сите тие се на иста оддалеченост. Отрчете до нив, а оној што прв ќе се врати кај мене ќе биде наследникот. Браќата се согласиле и отрчале кон брекчињата. Аргелуш не ги чекал, ами го јавнал конјот и рекол: конјот веднаш да биде таму и таму. Тогаш конјот го однел Аргелуш во едно мочуриште, од кое тој одвај се извлекол, па мртов гладен стасал до една куќа. Домаќинот љубезно го примил и го нахранил. Аргелуш го прашал колку е далеку црниот град. Домаќинот пак му одговорил: сум слушнал за тој град, но не можам да кажам колку е далеку. Но остани кај мене неколку дена. Од тука ќе помине еден трговски карван со поворка аџии, па од нив ќе дознаеш. Поминала една година, па уште една, па трета, но никој не знаел ништо за црниот град. Најпосле се појавил некој човек кој му кажал на Аргелуш дека црниот град се наоѓа на околу 75 километри. На Аргелуш му останал само еден скапоцен прстен, та му го понудил на човекот за да го одведе до црниот град. Тогаш човекот му рекол дека тој што туку избегал од црниот град и оти може да го одведе само до неговата близина. Тој се согласил. Човекот го однел во близина на црниот град, а Аргелуш сам среќно стасал до својата цел. И така тој почнал да оди низ градот и да размислува што би требало да стори и кого да праша за својата сакана. Принцезата и незините слугинки веќе биле ослободени од магијата, а по неколку дена таа требала да се омажи за некој кнез. Затоа пратила една од своите слугинки во градот да ја купи облека. Но слугинката, веднаш штом го видела Аргелуш, со трчање се вратила кај принцезата за да ја каже. Принцезата пак не можела да поверува и само рекла: невозможно. Тогаш ги пратила и другите девојки, а кога и тие го кажале истото, уверувајќи ја дека тоа е истото она момче, и оти го препознале зашто добро го загледале под јаболкницата, принцезата самата излегла в град за да го види. Таа веднаш го познала, љубезно го поздравила и по неколку дена тие двајцата направиле голема свадба. По свадбата тргнале на далечен пат кај кралот, таткото на Аргелуш. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.